600 грама тешко бебе е најмалиот пациент на клиниката за детски болести. Новороденчето на свет дошло во шестиот месец од бременоста на неговата мајка. Последните години предвременото раѓање е тренд во целиот свет. Ова ќе биде една од темите на првата македонска педиатриска школа во Македонија, објаснува доктор Аспазија Софијанова, организатор на настанот. Дали исханата, дали притисокот, дали староста на мајката, возраста на мајката, дали вештачките оплодување кои се почесто ги гледаме, меѓутоа сепак желбата да се оствари мајчинството и да се оствари фамилиарноста ги надминува сите работи и верувам дека ние на сите тие ќе мораме да наоѓаме подобри и подобри начини за да можеме да им помогнеме. На воркшоповите што ги имавме, посебно во Бон, со професорот Мујлер, кој кажа дека и кај нив она линија под кои се обврзани неонатолозите или интензивистите да реанимираат е 22-23 недела. Тоа за нас може многу рано. Меѓутоа, верувајте ми дека во статистиката влегуваат и тие дечиња кои што завршуваат, за жал така како што завршуваат и покрај нашата добра волја. Ке разговараме сега и за етичниот момент. Што ако тоа дете преживеа, има трајни последици? Која е таа линија под која ние ќе бидеме сигурни и ќе интервенираме навремено за да можеме да ги оставиме овие деца без последици? Мислам дека ова се клучните прашања. Поведувањето на нови протоколи со предвремено родените бебиња се е многу важни. Трендот е во пораст. Јас го имам моето дете Виктор, кој сега првачи, кој е многу мој драг пациент, а не е само Виктор, ги има и многу, не е само мој, тој е наш пациент, кој беше роден 550 грама. И е едно прекрасно дете кое мислам дека има и надпросечна интелигенција. И секогаш кога разговараме за нив, кога ќе работиме во однос на спречување на било какви проблеми понатаму во однос на нивното здравје, ќе размислуваме за тие што сме ги спасиле и останале без проблем. Педиатарската школа почнува денеска во 20 часот во хотел Александар Палас. На школата ќе се говори за респираторните заболувања и ретките болести кај децата.